O narode moj, životot na ovoj svet je samo minljivo uživanje, a onoj svet je na vistina večnata kukja. Koji će stori zlo, sodmeto će bide kaznet, a koji će stori dobro, bilo maš ili žena, a vernike, vo rajot će vleze. Vo nego seke imat, vo izobilstvo, bez metka. O narode moj, što vi je, ja sve povikujem da ve spasam, a vi je mene, me povikuvate vo ognot. Me povikuvate da ne verujem vo Gospod i da pripadam nekogo za kogo baš ništo ne znam nemu za ramen. A ja sve povikujem kon silniot, kon toj što mnogo prostuva. Nema ni malku somneš vo toa, deka toa kon koje me povikuvate nema nikomu ni na ovoj ni na onoj svet da mu se odzvije i deka kaj Gospod site ke se vratime i deka rasipnicite ke vidat šiteli na ognot. Ке се сеќавате на ова што ви го кажувам, а јас на Господ му го препуштам мојот случај. Господ на вистина робовите свој ги гледа и Господ го сочува од неволјата која тие му ја придредија, а фараоновите следбеници злострадание ги снајде. Тие и наутро и навечер во огнот ќе се пржат, а кога ќе настапи часот, воведете ги фараоновите луѓе во нетешкото страдање. И кога во огнот ќе се препираат, па тие што беа подчинети ќе им речат на водачите свои, ние по вас се поведовме, можете ли барем малку од огнот да не ослободите, тогаш водачите ќе речат, еве не и нас и ние сме во него, Господ им пресуди на робовите свои. А тие што ќе бидат во огнот, ќе им зборуваат на стражарите на пеколот, замолете го Господ свој барем на еден ден страдањето да ни го ублажи. А зарем пратениците важи не ми носа јасни докази? Ке запрашаат тие, да, носеа, ке одговорат, молете, тогаш ке речат тие, но болбата на тие што не веруваат салудна ќе биде. Ние на вистина ќе им помогнеме на пратениците наши и на верниците во животот на овој свет, а и на денот кога ќе станат сведоците. На денот кога на насилниците правдањето нивно нема од корист да им биде, нив ке ги чека проклетството и најлошото престојувалиште. Ние на Мојзе и упатство му дадовме и на синовите Израилови во наследството книгата им ја оставивме, да им биде упатство и опомена на тие кои ќе имаат разум. Па ти биди трпелив, Господовото ветување е вистина и моли се да ти бидат простени твоите гревови и Господарот твој на крајот и на почетокот на денот величај го и слави го. Тие што расправаат за Господовите знакови, иако никаков доказ не им дошол, во срцата нивни имаат само горделивост која нема да ги доведе до саканата цел. Затоа моли го Господ за заштита, бидејќи тој на вистина се слуша и се гледа. Создавањето на небесата и земјата е сигурно поголемо отколку создавањето на човечкиот род, но повеќето луѓе не знаат. Не се исти слепецот и тој што гледа, не се исти верниците кои прават добри дела и злосрниците. Колку малку паука примате, ке дојде часот суден, во тоа нема сомнеш, но повеќето луѓе не сакаат да веруваат. Господарот ваш рече, повикајте ме и замолете, јас ке ви се одзвијам. Тие што од вообразеност не сакаат да ме обожуваат, сигурно понижени ке влезат во пеколот. Господ ви ја даде ноќта за вонеа да одмарате, а денот видлив, Господ е неизмерно добар кон луѓето, но повеќето луѓе не заблагодаруваат. Тоа ви е, ете, Бог, Господарот ваш, создател на се, друг Бог освен него нема, па каде се отметнувате тогаш? Така се одметнува и тие што Господовите докази ги негира. Господ ви ја направи земјата престојувалиште, а небото здание. И ве обликуваше, а ликовите ваши ги прави убави и со пријатна храна ве снабдува. Тоа е Бог, Господарот ваш. И нека е возвишен Бог, Господарот на световите. Тој е живиот, нема друг Бог освен него. Па молете го, исповедајки му чиста вера, благодарноста му припаѓа на Бог, Господар на световите. Кажи, мене ми е забрането да ги обожувам тие кои вие покрај Господ ги молите, бидејќи ми дојдоа јасни докази од Господарот мој, а наредено ми е да му се предадам на Господарот на световите. Тоа е тој што е создавал земја, потоа од капка семе, потоа од грудка, потоа како доенчиња ви изведува и до мажественото доба да стигнете и царци да станете, а некои од вас умираат и порано и до одредениот рок да поживеете, за да можете да сватите, тој живот и смрт дава, а кога нешто ќе одлучи, само ќе каже, биди и тоа бидува. Зарем не ги гледаш тие кои што расправаат за Господовите докази, каде се вртат тие? Тие што ја негираат книгата и тоа што го праќавме по пратениците, ќе ги дознаат последиците наскоро, кога сокови околу вратот и со синџири ќе бидат влечени во водата што врие, а потоа во огнот пржени, потоа ќе бидат запрашани. Каде се тие кои ги обожувавте покрај Господ? Ни си изгубија од видот, те одговорат, та ние всушност предходно на никого не му се клањавме.
Ете така Господ ги скршнува во заблуда неверниците. Тоа ви е затоа што без никаква основа на земјата бевте весели и горделиви. Влегувајте ни спортите на Чехеннемот, во него вечно ќе останете, а тоа е лошо престојувалиште на вообразените. А ти стрпи се, Господовата закана сигурно е вистина. Било да ти покажеме дело тоа со што им се закануваме, било претходно животот да ти го земеме, тие нам ке ни се вратат. И пред тебе, пратените, испраќавме, за некој од нив ти кажувавме, а за некој не ти кажувавме. И ниједен пратеник не можеш да направи никакво чудо без Господова волја. Ако Господовата закана ќе се исполни, ќе биде пресудено според правдата и тогаш лажливците ќе бидат губитници. Господ за вас ги создаде животните на некој да јавате, а со некој да се храните. Вие од нив имате корист и вие на нив носите товар. И на нив и на бродовите вие се пренесувате. Тој ви ги покажува доказите за моќта своја, па кои од Господовите докази не ги признавате? Зошто тие не патуваат ни земјата, па да видат како завршиа тие пред нив? Тие беа помногубројни од нив и посилни и оставија поголема трага на земјата и за ништо не им користеше тоа што го стекнаа. Кога пратениците нивни јасни докази им носеа, тие со знаењето што го имаа се гордеа и ги снајде тоа на што постојано се подсмеваа. А кога казата наша ќе ја видеа, тогаш велеа, ние веруваме во Господ, во него единиот, а се откажуваме од тие кои му ги припишуваме. Но верувањето нивно кога казната наша ќе ја видеа не им беше од корист. Тоа е според Господовиот закон кој беше применет врз робовите негови кои беа и исчезнаа, и тогаш неверниците ќе страдаа.